Прилепската болница Борката Алески доби донација од апарати кои што ќе овозможат рана диагностика на многу болести, а со тоа и подобра прогноза во лекување на пациентите. Донацијата вредна околу 300.000 евра, доаѓа од Шведска, од невладината организација Од рака на рака, чии што основачи се Марија и Томас Росенгрен. Се работи за апарати. Ова е мобилен рентген апарат со дополнителен апарат кој врши дигитализација на снимките. Со оваа опрема ќе имаме можност на монитор да ја гледаме снимката. Следниот апарат е колоноскоп, наменет за преглед на дебело црево и ќе ни помогне во рано диагностицирање на рак на дебелото црево. Во моментов располагаме само со гастроскоп, кој што го користиме за диагностика на болести на желудникот. Дел од донацијата се и два помали апарата. Едниот ќе го користиме во одделение за ортопедија, но добивме и аспиратор. Кој што е необходен во одделот за хирургија. Во донацијата има апарат за диагностицирање на очни болести, апарат за одредување на CO2, операциono светло за во сала, 15 електрични болнички кревети, инвалидски колички, постелнина, истакна доктор Богоевски, директор на градската болница Борката Алески. Марија и Томас само во Македонија досега имаат реализирано повеќе од 12 донации во здравствени и образовни институции, во центрите за лица за посебни потреби, исто така им помогнале и на одделни социјално загрозени семејства. За последната донација, која што е од огромно значење за градската болница, Марија изјави дека со големо задоволство работеле на нејзина реализација, заедно со директорот на болницата и менеджерскиот тим. Се надевам дека и понатаму успешно ќе соработуваме, рече Марија Росенгрен на пресконференција на која што беше промовирана новата донирана опрема на градската болница во Прилеп.